Мислам дека сега многу треба да се работи на свеста на сите чинители да дека не е работата во интерес на некој инвеститор, него вие имате инвеститор кој за себе потоа ќе одговара за не знам 1000 жители кога ќе изгради зграда. Меѓутоа локалната администрација, министерството, сите во процесот на планирање одговараат за цел еден град и за цела една држава како ќе се гради. А заборавено дека улогата на планирањето на урбанистичкото планирање е заштита на јавниот интерес. А приватниот интерес, интересот на инвеститорите, сам си се бори за себе. Меѓутоа, токму затоа планирањето е измислено во светот, јас неколку пати тоа сум го кажала, за да ги заштити оние што немаат заштита, односно целиот јавен интерес. А од инвеститорите треба да ги заштитиме и самите што ќе купат од нив и самите што ќе добијат пари од нели местото кое што ќе го продадат, затоа што утре кога се наоѓаат во улога на корисници на просторот, немаат градинки, немаат школи, немаат игралишта, не можат од зграда да излезат, немаат кај да паркираат и не се свесни во процесот додека тоа се гради. Значи затоа многу е силна улогата и на законодавните нели тела и на оние што го водат целиот процес и планерите, нивната совест на вистина на треба да се поработи на нив. Можеби тука е моментот кога треба да кажеме дека инспекцискиот надзор можеби треба да го засилиме на терен, да се контролата над имплементацијата на тие стандарди и нормативи, дали се испочитувани согласно урбанистички план, согласно проектната документација и кога секој еден ќе знае дека некој треба да ја контролира неговата работа, може би тогаш сите малку попрофесионално и поодговорно и доследно докрај би си ја работеле својата работа.